Двете политички партии и соопштија на жителите да ви информираме дека кој да победи од нас двајца, бензинот и во наредните 3 години ќе остане на истата цена. Е тоа е тоа. Ова само како склоп на она што го имавме оваа недела, објавата на буџетот за 2023. А сега од овде одам на преварот каде што игра европскиот шампион за прв пат во историјата на фудбал, на фудбалот, доаѓа во Малта. Групата каде што игра Барселона, кој што е европски шампион, е во Малта, каде што игра против холандскиот шампион, против словенскиот шампион и против малтешкиот шампион Сент-Андер и Луксол. Сега ќе одиме таму, директно, терен, да ги проследиме и наши спонзори се на емисијата, како наши пријатели, редно е да се одолжиме барем со еден мал краток прилог, токму во моментот кога настапуваат против шампионот на Словенија.